Одсекот за превенција при СВР Штип во соработка со Републичкиот завод за безбедност во сообраќајот на патиштата, денес во општините Делчево, Берово и Пехчево, со кампања наменета кон учесниците во сообраќајот, активно се вклучи во одбележувањето на Светскиот ден за сеќавање на жртвите во сообраќајни несреќи. Како што информираше Ангелчо Стојановски од Одсекот за превенција при СВР Штип, оваа година на подрачјето на источниот регион е забележано значително намалување на жртвите и повредените во овие сообраќајни несреќи. Одсекот за превенција при СВР Штип во соработка со Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата, на иницијатива на Светската здравствена организација, секоја година, третата недела во месец ноември, се одбележува Светски ден за сеќавање на жртвите во сторените сообраќајни незгоди. Целта на оваа превентивна кампања е да го намалиме бројот на сообраќајните незгоди, а со тоа да го намалиме бројот на жртвите при сторување на тие сообраќајни незгоди. Одсекот за превенција при СВР Штип изразува голема благодарност до градоначалниците на општина Делчево, Берово и Пехчево, каде што денес на нивното подрачје ќе организираме оваа превентивна активност, за доприносот кој го даваат во подобрување на патната инфраструктура, со што се допринесува за побезбедно учество на сите учесници во сообраќајот. Минатата година во државата, како што додаде Ристо Манчев од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата, регистрирани се 132 загинати жртви во сообраќајни незгоди и при тоа имало 5164 повредени. Светскиот ден на сеќавање на жртвите од сообраќајни незгоди има за цел да оддадеме почит на сите лица кои што изминатите години го загубија животот во сообраќајни незгоди, но во исто време да испратиме и апел до учесниците во сообраќајот да бидат внимателни и одговорни во сообраќајот. Статистичките податоци покажуваат дека изминатата година 132 лица го загубиле животот во сообраќајни незгоди, а 5164 лица се повредени. Тоа значи на секои 2 до 3 дена имаме по една жртва во сообраќајна незгода. Затоа апелирам до сите учесници во сообраќајот да имаат во предвид дека сообраќајните незгоди не бираат ни време, ни место, ниту пак личности. Сите сме потенцијални жртви. Затоа во секој момент, во секој миг кога учествуваме во сообраќајот, најважно од сѐ е да бидеме внимателни, дисциплинирани, одговорни учесници во сообраќајот и секогаш максимално да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи. Само на тој начин ќе успееме да ја намалиме црната статистика, а со тоа всушност и да го намалиме бројот на загинати и повредени лица во сообраќајни незгоди. Обврска на градоначалниците во однос на оваа кампања, како што додаде градоначалникот на Делчево Горан Трајковски, е тие да работат на проекти за подобрена патна инфраструктура и реализација на поголем број сообраќајни проекти. Покрај оваа инфраструктура што ја ние градиме како улици, мора како градоначалници да се трудиме да изработуваме сообраќајни проекти, така да имаме да поставиме и вертикална и хоризонтална сигнализација на тие улици, инфраструктурни објекти кои што ги градиме, за да може и учесниците во сообраќајот и возила и пешаци да бидат многу побезбедни. СВР Штип и Републичкиот завод за безбедност во сообраќајот на патиштата денешната активност ја реализираат на иницијатива на Светската здравствена организација, која секоја година се одбележува секоја трета недела во ноември.